Освен заострената реторика на политичарите на јавните настапи, досегашниот тек на изборната кампања за предвремените парламентарни избори тече мирно, без проблеми и инциденти. Ова е оценката на амбасадорот на Европската Унија во Македонија Самуел Жбогар. Тој денеска беше на одвоени средби во Тетово со шефовите на централните изборни штабови на ДУИ и ДПА. Изјава за медиумите даде само шефот на изборниот штаб на ДУИ Беким Незири, кој ги пренесе ставовите на евроамбасадорот. Неговиот став беше дека досега се исполнети сите услови за едни кредибилни избори, меѓутоа нормално до 11 декември има уште време. Беше, значи, и приметба од страна на амбасадорот, што помалце да има националистичка реторика, што помалце да има реторика која би на некој начин индиректно би влијало да имаме избори кои што би биле тензионирани, избори кои што би ескалирале, меѓутоа, искрено кажано, не очекуваме дека би имало некоја ескалација до 11 декември. Амбасадорот Жбогар изразил надеж дека целата кампања ќе заврши без проблеми, а земјава ќе спроведе фер и демократски избори, што е и еден од предусловите за приближување до европското семејство.